По бројните реакции во јавноста и на социјалните мрежи, отстрането е известувањето од акушерското одделение во Струмичката болница, со кое се бара од родилките пред породување задолжително да донесат извод од матичната книга на венчаните. Директорот на Струмичката болница Наќе Гогов за Еден ТВ потврди дека ваквото известување, кое првично како фотографија се појави на социјалните мрежи, е отстрането и според него се работи за лаичка грешка на некој од вработените. Тој вели дека не бил консултиран за текстот и содржината на известувањето. Гогов додава дека ниедна родилка што била дојдена во болницата не била вратена и секоја, независно дали е венчана или не, во рок од 36 часа добива извод за новороденчето. Немаме вратени родилки заради такви документи што се бараат во известувањето. Тоа е нецртно напишано и мислам избрано така, да кажам, лаички напишано од луѓе што А се знае ли, напишале така како треба. Докторе, се знае ли кој го напишал ова известување? Па, се знае, таму од гинеколошко-акушерското одделение го напишале така. Не го напишале законското решение како што е, они напишале така да стои дека се бара тоа, а фактички законско решение си постои уште од времето на министерот доктор Таравари. Добро, а дали вие бевте консултирани пред да биде напишано ова известување? Не, јас ако бев консултиран, кој ќе му даде така да пишува? Тако не може да се пише, не може таков текст да стои таму. Во написот за кој имаше бурни реакции во јавноста и беше протолкуван како дискриминирачки и скандалозен, стоеше текст дека пациентките кои доаѓаат на акушерското одделение за породување задолжително со себе треба да донесат извод од венчаните. Од Струмичката болница објаснуваат дека минатата година тогашниот министер за здравство Арбен Таравари, согласно мој термин, законски спровел одлука за новородени деца дека треба да постои лична карта и извод од матична служба. Оттаму додаваат дека согласно законот треба да стои дека Струмичката болница е дел од проектот на Министерството за здравство „Добре дојде бебе“ и секоја родилка најдоцна 36 часа по породувањето може да поднесе да ѝ биде издаден извод за новороденчето преку болницата.